За неколку часа собрани повеќе од 10.000 потписи во подрачните канцеларија на Државната изборна комисија за поддршка на кандидатурата на професорката по уставно право Гордана Селјановска Давкова за председател на државата. Иако ја доби довербата на мнозинството делегати на ВМРО-ДПМН, професорката побара граѓаните да одлучат, за како што вели, да покаже дека е надпартиски кандидат. Лидерот на партијата Мицковски сигурен во победа на изборите вели дека поддршката за Селјановска значи и поддршка за правна држава. Сведоци сме на секојдневно перманентно кршење на правото и правдината. Еден од условите да повторно Македонија заличи на правна држава, на демократска држава, е токму победата на престојните председателски избори кои што ќе се случат првиот круг на 21 април, вториот круг на 5 мај. Јас сум силно убеден дека ВМРО-ДПМН заедно со професорката Гордана Селјановска Давкова, но и со граѓаните на Република Македонија, ќе извојува убедлива победа. СДСМ пак следниот викенд на конгрес ќе одлучи кој ќе биде нивниот кандидат за нов шеф на државата. На партискиот оглас имаше пријавено само една кандидатура, но во потесната трка според извори од Бихачка, сепак ќе влезат дел од актуелните министри. Неизвестно е дали премиерот ќе успее да се спогоди со албанските партии за заеднички настап, но според подпредседателот на СДСМ Манчевски, името ќе биде познато веќе следната недела. Секако дека кандидатот ќе биде познат барем неколку дена порано. Во фаза сме на консултации со другите коалициски партнери, но и надвор од коалицијата. Постои добра шанса да имаме заеднички кандидат со повеќе политички партии, кандидат кој што ќе биде пред се прифатен и прифатлив за поголем дел од граѓаните. Тоа е она што се обидуваме да го направиме сега и мислам дека сме на доста добар пат. Ке треба уште неколку дена за да се види кој точно од повеќето кандидати ќе го поддржиме за председател. Самоустоен настап веќе најавија двете партии на румите во земјава, а се поизвестно е дека Алијанса на Сила и Беса на Касами заеднички ќе истрчаат во трката за нов шеф на државата. Инаку председателските избори се веќе распишани, а првиот круг ќе се одржи на 21 април.